Бројките од неодамна завршениот попис на населението во рамките на кои беа евидентирани вкупно 1.832.696 лица се реални се во доменот на очекувањата, вели поранешниот директор на Државниот завод за статистика Дончо Герасимовски. Причината за тоа лежи во иселувањето од државата, а силно влијание вели има и намалувањето на наталитетот и зголемувањето на морталитетот. Од 80 општини кои што постојат во 8 региони во земјата, во 35 општини покажуваат континуирано негативен природен прираст. Но професорот Башким Селмани вели дека пописот имал одредени слабости. Не е добро што сите граѓани не биле попишани. И еден граѓанин да не биде фатен во уписот, тоа не е добро и не изгледа законски на самите граѓани. За Герасимовски, нереална е пак бројката од 204.805 македонски државјани од диаспората кои се само попишале, бидејќи податоците на меѓународните институции покажувале дека околу 600.000 македонски граѓани живеат ширум светот. Најголем дел од само попишаните, околу 152.000, се од Швајцарија, Германија, Австрија и Италија, додека само 14.165 од САД, Австралија и Канада. Во Соединетите Американски држави на околу 9200, во Австралија ми се чини дека е катастрофално потврлено во однос на само попишувањето, бидејќи се околу 3200, Канада само со 1900. Селмани вели покрај само попишувањето, електронски државата требала да отвори свои канцеларии во центрите со најмногу иселеници. Така бројот на попишани ќе бил многу поголем. За жал, таа бројка што е од диаспората, само во една држава има толку граѓани од Република. Значи, тука е основен проблем. Значи, има слабости самиот закон како да го опфаќа диаспората. Герасимовски предлага од страна на државните институции да се донесат соодветни мерки за следење на иселувањето, со што ќе се допрецизирал точниот број на наши иселеници, а потоа тој регистар само да се надоградува. Иселење во нашите дипломатски и конзулани представништва, во нашите стопански комори и сите организации кои што постојат надвор од земјава, да појако и посилно се организираме да точно ги пребројме нашите државјани кои што се надвор од нашата земја, за да ги знаеме состојбите надвор како се. Според податоците, македонски граѓани живеат во 163 држави во светот. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.